Кичевци речи си секојдневно се иритирани од паркирањето на автомобили насекаде, на тротоари, среде коловозни ленти, пред продавници, но и пред нивните куќи. Ситуацијата станува потешка, особено кога доаѓаат печалбарите. И за сето тоа причината е недостигот од паркинзи. Еден граѓанин го изразил својот револт на средба што Фатмир Дехари и Али Ахмети ја организирале со иселениците во Кичево. Тој рече дека не може да излезе од дома затоа што секој пат има автомобили паркирани пред неговата порта. Едни проблеми чијата, че и метвърте јат кошбох монатарно. Проблеми јаш и паркинжеве табетуна. А тоа цили знам кафича, и каме, ле тафорните ми. Ми по момента се тој цаш ја афорни и, вамот му смуден тим шпија. Нека ми инвестуме, чим да мија Там да ти продолжи, аш не ладе, емреколушна, фактике, што прехилите кафичеве не зјени на тебе. Мос мунде што афрогаш, кеш триш на шпити оте, кеш дичка абсурд. Градоначалникот на Обштина Кичево, Фатмир Дехари, рече дека оваа состојба ќе се реши само со воведување на плата на паркинзи. Шиме чар, че не воја е паркинзеве ме фагес, там има одјен. Сиќе шипме и пропичаме, профундуваме, ќе профундуваме дил друга да ќе утели, па ставаме ме шења хоризонтале, ве вертикале, ќе монсоин пра регулате комуникациони, да не посишта хиќе. Оне апропије кура да например вредеве социјале, ќе бъни лој анкете, се саја влече ти лој паркингу ме пагес. Сигуриш ќе каше, прпо, века, прио. Првиот човек на Дуј Али Ахмети побара од граѓаните да ги почитуваат правилата, но и од полицијата во исто време. Ведено, ведем красно. Полиција пропичат едно тяшко тој, плато тешко тој да ти јера. Шуќе, каджи дој да полиот, не нгарзе син, не веди син, Од секторот за внатрешни работи Охрид велат дека во 2022 година полицијата изрекла 1015 казни за погрешно паркирање. Казните за погрешно паркирање почнуваат од 25 евра и се движат до 180 евра, во зависност од прекршувањето на законот при паркирање на автомобилот во сообраќај.